от наши извори ние што ги имаме, е дека во суштина ВМРДПМНЕ се има согласено за уставни промени, само се кршат копијата дали ќе бидат пред или после предвременните избори. Затоа што пред избори им одговара повеќе на СДСМ, а после избори им одговара на ВМРДПМНЕ. И сега тука, затоа што за жал сите партии, мора да кажа сите партии, буквално освен Левица, суверенитетот не го бараат кај народот, не го бараат кај странските амбасади, сега се кршат копијата у суштина, дали да биде промената пред или после избори. И нашите избори велат дека сега нема да има нели онака фантастично пребегување на 6-7-8 пратеници, него дека ќе гласа цел парламент буквално. Некој елегантно решение. Цел парламент буквално за да им дадат фактички покрити. Само јас морам вака и да ги предупредам, затоа што видите оваа ситуација, сега ВМРДПМНЕ има 44 пратеника со некои 350.000 гласа. Сите анкети викаат дека ВМРДПМНЕ се има стабилизирано. Предходно Груевски ги имаше тие тој број на пратеници. 63, ако не се лажам. Да, но на моменти кога ќе дојдеше до 45 и 50, ги имаше со 450.000 со 500.000 гласа. И сега го имате ВМРДПМНЕ што има еден вид на плафон до 350.000 гласа. Значи, они имат изгубено меѓу 70, 80 и 100.000 гласа, според мене, според некои анализи, од преспански наваму. Ако, значи, од преспански колку? 4-5 години помина. Ако уште едно такво предавство се случи, со учество на да ВМРДПМНЕ, зборам со директно учество на ВМРДПМНЕ, и ВМРДПМНЕ ќе влезе во процес на распагање, значи на пасокизација, слично како што е моментално СДС. Значи, сега моментално СДС е слободен пат, ВМРДПМНЕ има едно осипување од преспански и стабилизација, ако уште ако се дрзнат да помислат, да кренат рака и за промени сега на уставот и ВМРДПМНЕ ќе влезе во процес на распаѓање. И тога што станува само Левица како еден политички субјект кој што ќе ги собере сите прогресивни сили, значи и од лево и од десно, сите сили кои што сакат да пружат отпор во центарот кој што е Левица.